U ovoj slučaju mu se sudeše na novinarstvo to i mu se date presuda. Ova presuda, koja je, kako što velite, i po golema od prvo obvinitijot, go pokažu odnosot na vlastite, u slučaju sudskata vlast, kon novinarskata profesija. I ova presuda se odnesuva na site nas. Ona pokažuva vo koja mera nas nije dadeno da go pravime ono što nije profesija, da go branime javniot interes. Ние сме се разбира шокирани и продолжуваме да бараме да му се овозможи на Кежаровски да ја чека правосилната пресуда од слобода. Меѓутоа, искуството до сега покажува дека каков и да е аргумент не функционира. Каков и да е притисок не функционира. Така што, навистина, остануваме без зборови. Видете, ние тоа го бараме од денот кога Кежаровски е притворен. И продолжуваме да го бараме. Она што можеме да направиме е да информираме меѓународната професионална јавност, значи медиумските организации, кои што сум сигурна ќе застанат со нас во барањето да му се даде можност да се да ја чека правосилноста на пресудата во од слобода. Она што е клучен аргумент е што тој не може да го повтори делот. И меѓутоа, висината на пресудата, игнорирањето на податоците кои беа изречени во судница, мене напросто не ми дава простор за оптимизам. Во крајна линија, сите наши песимистички прогнози се надминати. Пресудата го покажа односот на судската власт, на, нели, кон новинарството како професија и неговата слобода, и правото да го брани јавниот интерес. Апсолутно.